Минатата недела со своја платформа се појавија и жените на Република Македонија. Потпишана во еден фризерски салон, платформата ви ја пренесуваме ексклузивно. Ние, жените од Македонија, бараме да се исполни секоја точка од платформата, а особено најважната, да зборуваме на ист јазик. Додека барањата не се исполнат, ние ќе апстинираме од секс и ќе стапиме во генерален штрајк со неготвење и нечистење по дома. По објавувањето на осмомартовската платформа се сменија многу работи. Она што следи е приказна за едно семејство, една шовинистичка свиња и една потписничка на платформата. Приказна за една борба, еден непокор и една победа. Таа платформата за жените ја потпиша? Не само што ја потпишав, туку ја напишав. Е, шо платформа е таа? Абе, обична, значи, нормална платформа за да може да се разбереме мажи со жени. Е, што, не се разбираме? Па не. Е, што, ти мене не ме разбираш што ти кажувам? О, бре, ја тебе те разбирам, ти не ме разбираш. Шо не те разбирам? Како бе шо не ме разбираш? Ти викам нек ни оди купи четири кисели води, јајца донесе, купи компири, лук носи, што разбирање? Е, не ти ја потпишувам ја тебе. Кој ќе ти ја потпише таа платформа? Никој нема ти ја потпише. Потпиша ја. Кој потпиша? Мене, комшијата потпиша. Продадени души, предавници. Од такви као нив ни држава не можеме да направиме. Велико. Кажи. Ајде општиме, ма. Кој ќе потпишеш? Ќе потпишам и после глава ќе ја боли.